Почитувани гледачи, Градинарскиот центар Хорти Дизајн ви представува Почитувани гледачи, вие гледате Гарден Клуб Градини. Екипата на Гарден Клуб се наоѓа во Градинарски центар Хорти Дизајн. Ова е рубриката Растение за нашата градина, а овој пат ќе ви го представиме растението Нана глобоса. Јапонската криптомерија или Криптомерија јапоника е монотипски род на четинар од фамилијата Купресацеа. Тоа е ендемски вид од Јапонија. Уште го викаат и јапонски чемпрес, иако не е во никакво сродство со него. Јапонската криптомерија има многу големо стебло кое може да достигне и висина до 70 метри, како и диаметар на стеблото од 4 метри. Има црвено смеѓа кора која може да се излупи во изразено дебели ленти. Листовите се иглични и се распоредени спирално. Нивната должина е од 0,5 до 1 сантиметар. Шишарките се кугласти и се со околу 20 до 40 лушпи. Јапонската криптомерија изгледа слично како Секвудендрон гигантеум, од кој се разликува по подолгите иглички и помалите шишарки. Расте во шумите на длабоки и добро исушени почви. Брзо расте и во топли и влажни услови. Не поднесува сиромашни почви и хладна и сува клима. Јапонската криптомерија е национално јапонско стебло и обично се сади околу храмовите и светилиштата. Во Јапонија се наоѓаат и исклучително забележителни стебла, кои се насадени и пред неколку векови. Гледај Гарден Клуб за доброто на твојата градина.